Aj sa. Добро вечер, дами и господа. Се наоѓаме тук во хотел ресторанот Ловин Пик, каде што во сабота ќе се одржи една бесплатна презентација со сите можности што ги нуди нашиот бизнис. Ресторанот се наоѓа спроти езерото и една и поскоро ќе биде нели наш партнер. Што е важно? 25 сега во сабота, 18 часот, организираме презентација каде што имате можност да слушнете кои можности ги нуди нашата компанија. Порано, кога влегов јас во бизнисот, пред 2 години, такви бизнес инфо немаше во тој дел, барем во Швейцарија. Јас морав на мој трошок да одам во Македонија, Словенија, Србија, Италија, каде што ќе можам да слушам и да се едуцирам за сите новини од бизнисот и кои можности ни ги нуди. Сега на вас ви се нуди шанса бесплатно да дојдете тука и на место некој како јас, кариера 3, бизнисот да ви го зборуваат кариера 4, кариера 6 и кариера 7, кој заработува 20.000 евра месечно. Сета информација ви е бесплатна. Вие само треба долу на линкот да се најавите бесплатно, да се слегнете апликацијата, каде што можете да се доделите бесплатен VIP билет и да дојдете во сабота во 18 часов да слушнете информација што ќе ви промени животот, како што на мене го промени исто така. Немам друго што да ви додадам. Се гледаме во сабота во 18 часов за сите технички детали. Слободно контактирате ми, тука сум за секоја помош. Поздрав, се најдобро и се гледаме во сабота во 18 часот.